Учениците од прво оделение од Основното општинско училиште „Ванчо Прке“ од Делчево, заедно со своите родители, реализираа предновогодишна работилница, на која заеднички беа посветени на својата креативност и фантазија, изработувајќи необични новогодишни украси. На креативноста и немаше граници, а парите од продадените дедомразовци, елки, новогодишни венчиња за врата и многу други креации ќе бидат наменети за хуманитарни цели. Направив елка и капички. Со што ги направи? Што користиш? Тоалетна хартија, водица, шпеги, лепак и уште многу нешто. И хартија, не? И хартија, да. Добро. Кажи ми ти, со кој правеше? Со мајка ми и со татко ми. И што направивте? Венче за вратата. Тешко ли беше да се направи? Не. Ние направивме снешко од разни материјали. Еве, ние родителите се вклучивме во работна акција, односно работилница, така што направивме новогодишни изработки кои ќе бидат наменети за продажба за потреба на хуманитарни цели. Огромниот број на изработки од оваа прва работилница, заедно со другите работилници кои ќе следат деновиве, ќе бидат дел од новогодишниот пазар, кој ќе се одржи во холот на училиштето пред новогодишните празници. Во нашето училиште „Ванчо Прке“ во Делчево денес се одржа работилница по повод престојните новогодишни и божиќни празници. Работилницата беше со родителите и учениците заедно. Тоа е проект на нашето училиште и овие сите украси што ги изработија родителите и учениците ќе бидат продавани на 29 во 11 часот во холот на нашето училиште. Сите заинтересирани граѓани кои сакат да си купат, може слободно да дојдат и да си купат, бидејќи парите од продажбата ќе бидат наменети за хуманитарни потреби. Инаку, оваа работилница е дел од проектот „Заедничка грижа за правилно насочување на учениците“, инициран од Министерството за образование и наука и традиционално се одржува секоја година пред новогодишните празници.